Нови мамографи ќе добијат хирушката клиника Светина Мохридски и болниците во Кавадарци, Штип, Куманово, Прилеп и Кочани, а вкупната инвестиција изнесува околу 40 милиони денари. Дополнително донесовме одлука да отпочнеме постапка за набавка на нови мамографи за Гевгелија Радович Велец и Македонска Каменица. За новата инвестиција во Кочанската обшта болница, со која се обезбедува толку потребниот мамограф, директорот Дејан Апостолов истакнува. Тоа е апарат што првпат се набавува во нашата здравствена установа, до сега не сме имале ваков тип на апарат и ваков тип на услуга. За обшта болница Кочани важи нова услуга, нова апаратура, а за граѓаните, поготово нели, за обезбедување на скрининг методи за карцином на дојка, извонредна можност да можат тие прегледи да ги вршат во нашата болница, да не мора да патуваат кон соседните градови или евентуално во Скопје. Така да со постојниот ехо апарат кој што го имаме на рентген оделот, веќе диагностиката околу болестите на дојката е на повисоко ниво. Со набавката на овие апарати ќе се овозможи мамографскиот скрининг да се изведува на повеќе локации во државата, односно оваа здравствена услуга да биде што е можно подостапна за женската популација, а со тоа да се овозможи и брзо и навремено делување кај пациентките, кај кои ќе се забележат одредени промени.